успешно заврши традиционалното 10-то рели на планината Плачковица, која во организација на клубовите Астиба Екстрим и Хемачи Екстрим. Изминатите два дена над 100 учесници со мотори и околу 70 со джипови ги освојуваа непристапните терени на планината Плачковица. Организаторите се задоволни што и оваа година успешно заврши релито. Па денешната стаза беше околу 75 километри. Рутата беше се одвиваше од Дојлето. Потоа се помина Промаја, градската црква, собрание на град Штип, медицинско училиште. Натаму се одвиваше по нерамен терен, по села Плачковичките села. Завршивме првиот дел од релито. Успешно. Со мали потешкоти, неколку џипови остана дефект, али генерално се заврши добро. Гости имаше и од соседните држави, а немалиот учесник беше 13 годишниот Бојан Тодоровски од Скопје. Идеме почесто на вакви трки со џипови, кои многу ми е интересно и многу ми се допаѓа тоа. И кога ќе пораснам, сакам да имам джип, некој мотор кој ќе учествувам во вакви трки. Колку време возиш? Возам од 10 години кола и од 4 години мотор. Доаѓаме веќе 9-ти пат на овие терени. Дружењето е одлично, организацијата е одлична, организаторите се добри домаќини. Во текот на вчерашниот ден се одржаа и традиционалните трки со мотори и джипови. За најдобрите имаше и награди.